Во декември цените на електричната енергија и за домаќинствата и за малите потрошувачи ги намаливме. За малите потрошувачи тоа изнесуваше 20%, за домаќинствата, зборувам без ДДВ, околу 3%. Енергетската криза е веќе нормална работа. Тоа е новото нормално. Не гледаме дека ќе има промени на цените кои што се стабилизирани на околу 140, 150 евра за мегават час. Но овоа ново време треба да се привикнеме и да се прилагодуваме. Еден од најдобрите начини е да купуваме електрична енергија кога е таа најевтина и факт е дека во новата реалност цената на електрична енергија во текот на денот е за два пати пониска отколку цената на електрична енергија во периодот после 19 часот. Кога ја укинувавме евтината тарифа, ветив дека во првата можност, кога ќе се укажат било каква шанса за враќање на евтината тарифа, тоа ќе го направиме. Денеска сакам да ја информирам јавноста дека од 1 декември се враќа евтината тарифа во периодот од 13 до 15 часот. Тоа е максимум што можевме да го направиме и очекуваме во наредниот период да започне промената на броилата. Евтината тарифа не ја воведуваме од било какви политички причини, ја воведуваме заради сигналот на цената на електрична енергија на сите берзи во Европа, вклучувајќи и нашата. Цената на електрична енергија во овој период, 8 месеци наназад, е пониска, дури и пониска од цената на електрична енергија после 24 часот.